Во Делчево се инвестираат проекти во висина од над 420 милиони денари, истакна градоначалникот Горан Трајковски на денешната пресконференција, на која ја презентираше работата во Делчево во изминатите две години. Во општината, вели, се реализираат капитални проекти, ветувани со години, со што се докажа дека со домаќинско и посветено работење може еден град како Делчево да добие современ градски пазар по теркот на големите градови. Ја започнавме изградбата на новата детска градинка во населба Расадник. Во полн тек е изградбата на пречистителната станица за вода за пиење. Изградбата на водоводите во селата Звегор и Габрово. Завршивме со реконструкција на водоводната мрежа и замената на старата дотраена азбестна инсталација со ПВЦ инсталација, нова, со што го решаваме проблемот со квалитетот на водата за пиење и ги превенираме дефектите на водоводната мрежа. Паралелно градиме и реконструираме улици. За прв пат се асфалтираше стариот пат Делчево – Работивиште. Го реконструиравме локалниот пат за село Стамен и регионалниот пат за село Разловци, одбран како наш приоритет по наше барање од Јавното претпријатие за државни патишта. Во почеток на реализација се уште доста капитални проекти, а се подготвува техничка документација и за нови, дециден е Трајковски. Како што потенцираше, сите овие проекти водат кон подобрување на квалитетот на животот на граѓаните во Делчево и го менуваат ликот на градот. Зад нас е тежок период, обременет со здравствена, но и енергетска и економска криза. Но исправени бевме и пред елементарните непогоди, посебно поплавите кои што уништија дел од инфраструктурата во градот, а се заканија и по имотот на граѓаните. Одговоривме максимално со сите расположиви ресурси за да го вратиме животот во нормала. Добивме значајна поддршка од владата за да ја санираме оштетената инфраструктура. Но продолживме со исто темпо во дореализација на проектите и посветено решаваме децениски проблеми заборавени од сите претходни власти. Свесен сум дека има уште за работа, но со еден плански пристап полека ги затвараме отворените прашања. Приоритет во наредните 24 месеци остануваат инфраструктурните проекти и изградба на капитални објекти кои ќе останат за генерации и генерации во иднина, посочи Трајковски. Додаде дека и во наредниот период продолжуваат по истиот терк, за да се оствари визијата Делчево европско со сите нишани и задоволни граѓани.